Момент и радоста на кошаркарките на Вардар. Вардар со четврта куп титула по 6 години, по 2019-та во Гевгелија го повторува успехот и радоста е сосема заслужена. Секако дека овие победнички кадри на кошаркарките на Вардар ќе го чуеме и вклучиме нашиот колега. Важно за Вардар дека и Зафировска влезе во ритам со 6 поени, од кои една тројка, и извонредните пробиви на Стелцова, која дојде до 20 поени, 50 на 100 реализација од игра, 3 од 5 за 2, 3 од 7 за 3 поени, 7 скока, 2 асистенции, една украдена топка и индекс на корисност 20. Елена Тасевска 18 поени, шут од игра 7 од 13, од кои 3 од 8 за 2 и 4 од 5 за 3. Има 80 на 100 Тасевска за тројка, 7 скока, една асистенција, една украдена топка и индекс 19. Еве ги двете убедливо најдобри поединки во екипата на Вардар, но сите заслужни за одличната одбрана и видовме како изгледаше по четвртини, 13-14 и 19-20 во првата и третата резултатски подобар Баскет Кам, но втората 23-9 му дава огромна предност, огромна, голема предност на тимот на Вардар по 30 минути, но рековме ништо не е готово. Во овие завршни 10 ќе се решава освојувачот на купот. Дали по четврти пат Баскет Кам или по четврти пат Вардар, ќе видиме. Дали може и Кметовска да биде Икс факторот кај од салата 26 април во Гевгелија?